Цела недела дечињата од детската градинка Павлина Велјанова од сите четири објекти спроведоа низа активности по повод Неделата на детето. Дечињата од сите воспитни групи организираа музички точки, ликовни изработки, рецитираа песнички, а беа и во посета на библиотеката Искра, каде слушаа и се надоградуваа за детските права. Утрово дечињата од детската градинка Павлина Велјанова кај Тикешински Лозја подготвија кратка музичка програма со која практично го и заврши одбележувањето на Неделата на детето. Како и секоја година, и оваа година вработените и дечињата од градинката Павлина Велјанова ја одбележаа Детската недела. По повод Детската недела, вработените и дечињата кои што ја одбележаа во сите објекти, децата подготвија различни игри, ликовни игри, подвижни игри и музички игри. Денес се наоѓаме во објект Сончогледи, каде што дечињата од воспитните групи од 4 до 5 и двете воспитни групи од 5 до 6 години со подвижни игри и со музички точки ќе ни покажат како се подготвија да ја прослават Детската недела. Неделата на детето ја одбележаа сите градинки и основни училишта и сите под мотото „Секое дете има права и обврски и тие мора да бидат сакани, почитувани и негувани, за да израснат во вистински личности“.